Аплицирав за да придонесам за јакнување на независноста, враќањето на довербата, односно враќање на владеењето на правото во Република Македонија. Ретко кој јавно и отворено дискутира и ги лоцира проблемите. Јас тоа го правам одамна. Мислам дека е фер и конкретно да постапам по нив ако бидам избран. Дали ќе имам поддршка од луѓето кои што ме среќаваат и од мојата правна фела адвокатска особено, имам поддршка. Политиката е чудна работа и ќе видиме колку и како ќе пружи поддршка. Јавното обвинителство е пред голем предизвик. Фактот што во јавното обвинителство конкурираат 23 укажува на девалвирачкиот однос кон тој орган. Конкретно на прашањето доколку јас би дошол на таа работа, јас би барал одредени крупни промени во смисол на донесувањето на реформи околу начинот, формата за избор, односно именување на јавни обвинители.